Со задоцнување од два часа, денеска во Штип стартува масовното вакцинирање од источниот и струмичкиот регион. Што беше причината за задоцнувањето? Зашто имаше овде, немаше пациенти, беше тоа што мој термин, денес термините ги пушти од 10 часот. Наместо од 8, како што беше најавено, се пуштени од 10 и сега доаѓаат првите пациенти. Така да малку празен простор имаше, додека ние се доекипиравме да сите помошни средства што ги донесовме од утрово. И сега веќе сме спремни. Имаме веќе. Колку вакцини се во план, колку ќе се вакцинираат, се појавуваат ли сите според она предвиденото и слично? Добивме 5000 вакцини, ќе добиваме секоја недела, на секој 3-4 дена ќе добиваме дополнително вакцини. Денес имаме 1000 термини закажено и во први и во втора смена. Досега пациентите се редовни, доаѓаат на термините. Која возрастна група од каде? Највозрастна група, најстариот пациент ни е 100 години. Денес што е пријавен, а првиот што го вакциниравме сега беше 92 години. До 86 денес, мислам дека до 86 години беше денес границата. А утре ќе од утре ќе почнат да се симнуваат границата. Согласно дадениот термин од матичниот лекар, првите граѓани од истокот навреме се појавија на вакциналниот пункт. За дел од нив не била едноставна одлуката да се решат на овој чекор, да се вакцинираат. Нешто и така реших се и дојдех. Дали се размислите дали се ова вакцина или не, или било кога? А, много разбираме ние од вакцините, каква. Стари човеки не разбират. Мислене се. Само ние мислеме там ќе вакцинират, они не таму, та тука. Сакате ли со друга вакцина или со било која да е вакцина? Постојаме и тоа се не разбирам, ја не знам. Меѓу граѓаните кои денеска беа на списокот за вакцинација на лица над 80 годишна возраст, имаше и решителни за да се појават на вакциналниот пункт. Еднодамно ја саках сам си сакав да се вакцинирам. Кога вакцинацијата е во прашање, постојат и вакви животни истории, како на 84 годишниот Борис Коцевски од Пробишти. И не знае дека сум во списокот, додав ја да видам да проверам бабата има на список, добив телефонски оваречка порака. И дојдов да проверам, меѓутоа имам и мене у списокот и се вакцинирам. Мора да се вакцинирам, што друго? Не сум се да размислувам многу, секако која да се знам дека е кинеска, а ја би сакал да се вакцинирам со руската. Меѓутоа имаме кинеска, било со кинеската ќе се вакцинирам. Освен непланираното доцнење, за сега проблеми во динамиката за вакцинирање нема. Како што ќе доаѓаат, ние сме овде спремни за да ги, односно ние заедно со медицинските лица од здравствен дом во целиот источен регион и клиничката болница Штип, ќе бидат спремни за нивна вакцинација и нивна обсервација. За се да тече беспрекорно, ангажирани се и 40 студенти од медицинскиот факултет од Штипскиот универзитет Гоце Долчев. Овеќе сме вклучени во администрација, значи ги спроведуваме пациентите до пукновите, каде што треба да се вакцинираат, ги ногиме во мој термин и ги натакава преносочуваме каде треба да бидат. Тимот на Штипскиот вакцинален пункт го сочинуваат и 8 доктори поделени во две смени. 23 медицински сестри од клиничката болница во Штип, Радовиш, Виница и Кочани, волонтери од Црвениот крст и Обштината. Пунктот работи од 8 наутро до 20 часот на вечер. Доколку се оди како што треба, во моментов обезбедените 5000 вакцини на Синофарм, граѓаните треба да ги примаат во наредните неколку дена. Првиот ден од вакцинирањето, тука во спортската сала Јордан Мијалков, организацијски поминува успешно, што предпоставува дека истото ќе се случува и во наредните денови. Утре, наред за вакцинирање според програмата, се граѓани од старосната група под 80 години.